Ќе одговара ли еден функционер на ДУИ? Нема, зашто ќе ви падне владата. И затоа што по секоја цена сакате да ја одржите владата. И нема трул компромис кој што нема да го направите. Вие рековте дека владата на ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ беше криминална, катастрофална, злосторничко здружение, режим и така натаму и така натаму. Така? Да, дали тоа уште го мислите? Го мислите ли? Одговорноста каде е? Ниеден. Се удрила полицајката во пајак. Е, тоа ви е. Тоа ви е. Така да овие големи идеали и така натаму, бујрум, принципиелно, направете ги во вашата коалиција. Ама нема. Нема, едноставно, затоа што двајца луѓе да ви кивнат, веќе вас ви паѓа владата. Значи, дали вие тогаш лажевте кога го велевте тоа? Дали мислите дека вашиот коалиционен партнер е најисправниот, или и тогаш и сега лажевте по секоја цена само да се дограбите до власт? Вашата принципиелност завршува тука.